сме од битолското село Трново, кој е под Пелистерско, што се занимаваме 8 години со овчо млеко, овчи производи. Сега моментално бројме околу 300 овци. Изработуваме моментално 4 производи: бело сирење, биено сирење, кашкавал и пекорино, кои годинава го пуштивме прв пат на пазаро пекоринот. Не можеш млеко, пример, овците да ти бидат мариово, а да го имаш истиот квалитет на сирење како пелистерското. Семејството имаше, ама во мал обем. Тие си чуваа, си одгледуваа колку за потребите што ги има, мислам, си праја негде по 6-7 канти сирење колку за дома да си има. А сега веќе ние се проширивме, поќе исто имам мерак да изработувам производи. Доста и работе по млекари, че околу 16 години имам работено по млекарите. Исто така за кашкавало имам учено во Грција. Пекориното во Скопје го учев од италијанец, беше дојден во една мандра. Најголемиот проблем ни е околу работници, околу стоката работници, немаме работници. И тоа малце не кочи што не можеме да се шириме. Иначе производот како производ што го изработуваме, го продаваме, значи немаме проблем за пазаро. Да, за секој има заработка, за секој значи има плата да си извади ако сака да работи. Значи не мора многу да работи, да речеме во големи капацитети, али за да си извади една плата или за да си прехрани семејство, може. Пекориното специфично е поради што здреј 8 месеци, значи отворено здрејење 8 месеци на температура од 18 до 20 степени. Исто така, дури трај процесот се чисти, се од мувли, од такви работи. После тоа го сечиме на овие триаголници и го вакумираме. И после тоа здреј на 12 степени уште 4 месеци дополнително, значи година дена негде. Испод година дена не го продаваме, пошто го нема тој вкус што треба да биде за. Да, за пекориното, да. Кашкавало здреј негде 3 месеци го здрејме на, мислам, отворено од 20 до 25 степени ни здреј кашкавало. После тоа се вакумира, па дополнително уште еден месец и после тие 4 месеци го продавам. Ако ме прашате мене, јас биеното сирење. Биеното сирење со лепче, со домаче и така.